Назад сме во студиото, наша гостинка вечерва е Гордана Силјановска-Давкова. Професорке, председателските избори завршија, но вашиот политички ангажман не е. Пред околу еден месец Христијан Мицковски, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, на пресконференција го соопшти својот тим на така наречени стратешки советници, меѓу нив сте и вие. Која е точно вашата улога, што точно правите таму? Значи, тоа не е политички ангажман, ниту значи советник на председателот на партијата кој што е во секојдневни односи со него. Па, може би е преамбициозно човек да рече дека кога се во прашање некои стратешки прашања, треба да прашате луѓе кои критички ќе ви соопштат некои работи. Јас некој од нив кажав и за време на председателската кампања, иако се однесува на владата, да подсетам, и не одстапувам од нив. Така како што, не знам, Кисинџер или Брежински некогаш им кажувале за клучни нешта, така мислам, повеќето од нив се и надвор, некои луѓе можат отворено да соопштат што е добро, што не е, што треба да се прави. Вие кога почувствувате потреба, му се јавувате него или не, кој ве бара? Па уште не ме побарал, но еве, јас се држам до она што го говорев кога реков, мислам дека е срамота за една од најсиромашните земји, да имаме една од најголемите влади. Британскиот кабинет има 22 тројца во кабинетот, ние имаме 26, 27, замислите. Па имаме уште толку заменици, па не знам колку советници имаме, зошто да не направите една листа, па да ги прашате луѓето од струката, од еснафот за определено прашање, зошто треба до вас да бидат. Тоа е она што мислам дека е лошо и јас го нарекувам тоа куински кабинет. Сигурно ќе ги земат американски вашите идеи, предпоставам, за програмата. Значи не сте член на ВМРО-ДПМНЕ, меѓувреме не сум и нема да бидам. Не, не сум и нема да бидам. Јас и за време на предизборната кампања кажав дека имам и поинаква идеологија. Од идеологија јас не се откажувам. Кога се во прашање слободите и правата, тоа е либералниот концепт, но да бидам искрена, кога е во прашање државата, не сум ни либерал, ни неолиберал. Мислам дека е подобро да имаме социјална држава. Значи, сум за редистрибуција на моќта, а и кога е пазарот во прашање, не мислам дека лесефер концептот е најдобриот, тој доведе до дарвинизам. И денеска светот и државите се остри пирамиди, на врвот има многу мал процент на пребогати, аздисани, декадентни луѓе, на дното има се посиромашни луѓе, а ја нема средната класа, интелигенцијата, оние кои што живеат од бизнисот, мал или среден, а тие се гарантот за демократија. Рековте, имате различни идеологија, значи, различно од ВМРО, да помене, веќе се шпекулира дека би можеле да бидете носител на листа во првата изборна единица. Не знам, шпекулација, никој од мене до сега не го побарал тоа. Дали би прифатиле? Сум... Не, не знам, јас не би можела сега да одговорам, но тоа е нешто што се уште не ми е поставено, ниту пак сум размислувала. Значи, малко е чудно, се бевте кандидат за председател поддржан од нив, сега сте стратешки советник на Мицковски, а велите дека имате различни идеологии, малку тоа. Зошто? Председателите во Соединетите Американски држави, понекогаш за министри, односно за државни секретари, врв демократски, ако стават од спротивната партија. Кога е во прашање председател на државата, тој е председател на сите. Не мора да се совпаѓа идеологијата. Не, другото, како континуитет не, со ова раководство, мислев дека не е тоа, се приближувате. Да. Не е тоа непознат феномен. Не, а иначе што се однесува до ВМРО-ДПМНЕ, мислам, имав прилика да ја видам програмата, да го видам статутот на ВМРО-ДПМНЕ, програмата не, се уште мислам сега ја работат, мислам дека кон центарот се движат по, и по потезите, и по односот. А сега за партијата на власт имам проблем во однос на идеологијата, инаку сите партии се
во светот денеска, па особено кај нас, под притисок на така наречената дезидеологизација. Или ако сакате, тие наместо да ги инспирираат граѓаните, повеќе ги заведуваат. Нема идеологија што им е страна, тоа е во науката познато како кечализм, фати го секој, и таткото е Кирхаймер. Дури и партии кои што имаат долга традиција. Но, од друга страна, познато е во политичката наука дека само партии кои сепак имаат некаков идеолошки темел, имаат шанса да преживеат на долг рок. Кога реков за партијата на власт, мислев на онаа мерка врзана за данокот, бидејќи прогресивниот данок е нешто што е модус вивенди или елемент за препознавање на социјалдемократијата, зошто води сметка за принципот на солидарност и води права и сметка за хуманизмот, меѓутоа, ако се откажете од таа мерка, од тој белек на социјалдемократијата среде мандатот, вие имате сериозен проблем. Рекла ти е дека не ги дал очекуваните резултати. Кој очекувате да победи на изборите во април? А не би можела тоа да кажам. Што мислите дека ќе биде одлучувачко? Од една страна има многу разочарани од начинот на владење на актуелната власт, но од друга страна се уште има резерва и кон ВМРО ДПМН. Се уште луѓето не се толку убедени дека тие вистински се реформирале од Груевски начинот на кој тој владееш. Тоа е многу интересен феномен. Сите ние во животот имаме шанса да се смениме, да се реформираме. Инаку, кога ги анализирам компаративно партиите кај нас, внатрепартиска демократија не живее, во речи се ниту една од нив, значи реформи им се потребни на сите. Што ќе одлучи? Па оној кој што ќе вети дерекетаризација. Значи, рекетот како синоним за се во едно типот на клиентелизам, корупција, криминал, слаба држава, корумпирана држава, даде еден белек. Јавно обвинителство во било која земја е синоним за орган кој што води сметка за правна држава, а не за партиска држава. Ако вие синонимот на реформите и на санкционирањето на предходната власт, еве да кажеме, после толку бомбардирање, го врзете за трите ангели, а сега зборувате за демонизација, која завршува на еден чуден начин, тогаш тоа е страшен пораз на правната држава. Како тогаш се сликаа сите, наградите ги носеа. Кој одговорен, што се уште 30 години ние не можеме да дочекаме правда и владење на правото? Е пред некој ден застари еден од случаите во кој беше обвинет експремиерот Груевски. Сите ние сме одговорни, нели? Секој народ има власт каква што заслужува, но најмногу се одговорни политичките елити. Очигледно дека тоа не може да се мешаат во судството, нели? Тоа е поделба на власта, нели? Тоа е основата на демократијата. Но мешањето во рамките на поделбата на власта која не живее во Македонија во моментов, на друго се мисли на спреги и кочници, се мисли на изборот на судиите, се мисли на донесувањето на законите и слично. Што може да направи извршната власт за да е подобри работата на обвинителството и судството? Многу може да направи. Најпрво, да го остави судот да суди. Јас не верувам дека меѓу судиите нема квалификувани луѓе, меѓутоа тие се под постојан притисок сиве овие 30 години. Очигледно. Како не се бираат, значи, во судот луѓе кои се квалификувани за тамо, туку се во игра
други критериуми. Ако изберете вие за судија некој кој ниту имал просек, ниту сакал наука, ниту има дигнитет и интегритет, ниту има успех зад себе во судењето, што очекувате? Поочекувате рекет. Треба реизбор да има на судиите? Венецијанската комисија во студијата за судството укажува на опасноста од генерален реизбор дека може да заврши една партизација со нова партизација, но секогаш вели дека мора да има многу построги критериуми за избор на судиите и се разбира кога ќе се најдете како ние до дзидот на срамот во моментов, тогаш ќе посегнете по ветинг. Ама ветингот е признание дека судството е потонато, а кога потонало судството, значи оној што го турнал сидрото долу е одговорниот за ова. Е, сега ние постојано гледаме по телевизиите, не лутете ми се, ама судики, суди, јавни обвинители, кои понекогаш не се повикуваат на правото, на правдата, туку зборуваа за необходноста од донесување на неприфаќање на некои договори и слично, не им е местото на судиите и на јавните обвинители по телевизии, некои од телевизиите на Бродвеј наликуваа на момент. Јас не сум ја видела Карла Дел Понте по телевизија да изведува докази, како што ова се случуваше кај нас. На СЈО и на Катица Нјо. Да, значи тој СЈО беше специјално во секој поглед. Во многу земји, ако споменете специјално нешто, специјален суд, специјално јавно обвинителство, во Франција, например, веднаш ќе ви речат дека имаат голем отпор кон се што е специјално. Кај нас се наметна како потреба, со оглед дека другото обвинителство не реагираше на очигледната некавниност. Да, ма гледајте ги сега аргументите, да. Но вие, ако го обоите јавното обвинителство, така, една од најобоените институции беше, а потоа, ако заменик јавниот обвинител осамне како јавен обвинител на Македонија, очекувате длабоки промени? Јас не очекувам. Ако во Уставот пишува дека обвинителството е единствен орган, а вие формирате паралелен орган со средства кои се не знам колку пати поголеми од оние за останатите јавни обвинителства, создавате нешто што е паралелно и надвор од контролата. Професорке, вие се согласувате дека ова што ги имаме сега не функционира како што треба. Значи, еве сега се врати, не постои СЈО веќе, имаме па обвинителство, но тоа не функционира, едноставно е премногу тромаво, споро, неефикасно, постапките траат со години. Па затоа ви велам. Како да излеземе од овој чорсокак? Па ќе излеземе, еве сега, ако и во школата, и во судската академија, и на конкурсите за јавни обвинители избираме луѓе кои што не се тамо заради партиска блискост или непотизам, туку заради знаењето што го имаат зад себе. Тоа е првото. Второто, видете, мојот колега, моите колеги, кои се далеку постручни од мене, како вела, тоа не е страшно, ако председателот на Државната изборна комисија го предлага опозицијата, зошто да не го предлага и јавниот обвинител на Македонија, опозицијата, например, доколку ги исполнува сите услови. Да, но така, власта имаме вела дека на таков начин ВМРО да помане, сега се обидува да се заташка случаите што ги отвори СЈО. Доколку се избер обвинител на организиран криминал по нивни предлоги. Ако избиревме ние ја обвинител на Македонија, па еве и специјален обвинител, некој со дигнитет и интегритет, во една прилика дори сум споменала и мој колега, тој сигурно немаше да постапува како сега. Гордан Калајджиев, например. Има и други мои колеги, кои мислам дека би биле реформатори. Реформатори. Значи, ние имаме голем проблем со незнаењето е сила, незнаењето е мок. Зошто? Зошто многу полесно власта може да ги управува. Ама, директно,
квалитетот на судството зависи и од квалитетот на самата влада. Ако и тамо седат луѓе кои што се тамо заради Република, а не заради личните интереси, кои не постапуваат кон дискрециони посегање по овластувања, туку го остават судот на мирот, на мир, тогаш исто така ќе имаме голем простор за... Професорке, се фали со случајот рекет како случај во кој се гледа разлика во владењето на оваа власт со претходната на Груевски. Велат дека тогаш имаше неказнивост, навистина имаше, никој за никој, за ништо никогаш не одговараше од функционерите. Сега велат има обвинителка во притвор обвинета, има и висока функционерка на партијата која е се уште осумничена, се уште не е. Да, не е пратеничка. Да. Не, не е така. Видете, рекет не е проект само на еден човек. Тоа е невозможно. Дали е доказ туку дека почнува рекет, да функционира системот, рекет, правната држава? Ама како може да функционира правната држава, ако оние кои што биле директно или индиректно поврзани со прво обвинетите, го овозможувале тој процес. Тие не се невини со чинење или со нечинење. Па тие велат, не знаевме ние што правила Јанева се. А како не знае, лека? Не знае што правил, да речеме, Бојан Јовановски. Не видовме ние дека дури човек добива наплив да се солидаризира со него, зашто кога сте ги гледале како пријатели, а одеднаш сега не го познаваат, одеднаш сега сметаат дека притворот за него е необходен, јас имам многу етички дилеми. Јас сум голем противник на притворот, тоа е исклучителна мерка, крајна мерка, кога сите три опасности се на едно место да го повтори делото, да влијае на сведоците или да избега, но кога некој е болен, па видете, а вие сте му биле пријател згора, треба да се погрижите за него, бидејќи кога се луѓето во притвор, па и кога се обвинети, се човечки суштества. Не можел тој да го прави тоа, ниту Катица да го прави тоа сама. Па колку советници имала, исто така. Па има одговорност, нели имаме Министерство за отчетност и за транспарентност. Тоа не се однесува само на владата, иако нема многу такви министерства по светот, не познавам, да бидам искрена. Без ресор, нема некоја посебна... Без оглед, па етички кодекс и слично. Не мислам дека е тоа доказ. Напротив, самата појава на ваков феномен, кој што ги обележа овие последни месеци, зборува за слаба држава и за држава во која не владее правото. Професорке, во рекет, главниот сведок, односно жртва е Орце Камчев. Сега само неколку месеци говори дека тој е еден од финансиерите на вашата кампања. Дали имате некакви сознанија за тоа? Денеска се појави некаков текст дека маиците во кампањата биле од Орка. Прв пат слушам, не верувам во такво нешто. Како што знаете дека за кампањата кредит беше земен, колку што знам јас, не верувам во такво нешто. Ниту имало потреба, впрочем, мислам дека за тоа има докази, плаќањата и слично, какви релации имала партијата со господинот. Да, сега само за сега додушно нема докази, извадено само увидува. Јас не знам, но јас никогаш во животот не сум го видела, не го познавам. По таа информација денес, кај што се појави во медиумите, стои дека сметката за кампањата е затворена, иако се уште има долг од 400.000 евра, ако не се лажам. Дали е тоа законски? Подписник има на таа сметка, јас да ви кажам, единствениот услов, меѓу останатите под кој прифатив, беше дека јас не можам да се грижам за средствата, дека за тоа партијата ќе, за тоа партијата ќе стои, дека сакам до денар да биде, дека сакам до максимум да се редуцираат средствата. Не можете понекогаш со партиите да се изборите. Јас бев дури и против билборди, јас бев дури и против таков вид на митинзи, но очигледно дека во председателските избори не е како во надпревари на кои јас сум учествувала во животот. Каде што умот одлучува, тоа е машинерија, тоа се, тоа е членство, комуникација.
тоа е нешто што за што јас не можам ништо да ви кажам, посебно да бидам искрена. Професорка, денови е актуелна и темата околу ревизија на членот 353 од Кривичниот законник, тоа е за злоупотреба на службената положба и овластувањето. Уставниот суд почна да ја разгледува таа иницијатива. Има дилеми дали воопшто Уставниот суд има воопшто надлежност околу тоа прашање, нели тие само гледаат дали законите се во склад со уставот, да, не навлегуваат во конкретни одредби од членовите. Имаат ли законска можност да... Уставниот суд е надлежен да ја оценува уставноста на законите и уставноста и законитоста на сите други општи акти. Можно е, кога се води постапка пред редовен суд, понекогаш, редовниот суд да рече дека нема да го примени членот кој што е во прашање, затоа што смета дека е спротивен на уставот и дека директно ќе го примени уставот, или пак да рече дека ќе ја запре постапката, ќе го третира прашањето како прејудицијално, па да побара мислење од Уставниот суд. Не сум запозната конкретно со случајот, меѓутоа нашиот Уставен суд беше неактивен за прашања за кои мораше и самиот да покрене иницијатива и можеше пропушти една огромна шанса да учествува во демократизацијата на политичкиот систем на Македонија, го пропушти тоа. Зошто? На Уставниот суд му треба закон за Уставен суд. Нема земја на планетава, одговорно тврдам, која има Уставен суд, а нема закон за Уставен суд, во кој ќе се регулираат прашањата. Понатаму, критериумите за Уставен суд исто така треба да се преиспитаат. Тоа и е таму се важно од законот за... По заслуга, ама по политичка заслуга главно. Да, па токму поради тоа, многу мина се сумнева дека токму оваа иницијатива е повторно да има некаква прикриена амнестија, да застаруваат дела, можна доколку се намали од 5 на 4 минималната казна. Јас мислам дека мора да се воздржува Уставниот суд кога треба за вакви прашања да одлучува, но треба да биде многу активен, како што требаше да постапува, да речеме, по преспанскиот договор, кршењето на процедурата, бидејќи таму е све јасно. Ако соопшти Државната изборна комисија дека референдумот е неуспешен, а и на вашава телевизија на вести стално слушам некои аматери, правници, талентирани креативци кои велат дека ама излезноста беше висока, видете како сака нека биде референдумот, нека го викаат консултативен, задолжителен, предходен, дополнителен. Два услови мораат да бидат исполнети. Мнозинство од излезените под услов да излегле, значи мнозинство од излезените да гласале за, под услов да излегле повеќе од 50%. Зошто го сега го споменувам Уставниот суд? Што вели тогаш законот за референдум и други облици на лично изјаснување? Дека во рокот 60 дена најдоцна собранието и сите други органи мора да ги усогласат сите своји акти и активности со референдумската одлука. Тие тоа не го сторија, а и во многу други ситуации требаше да бидат проактивни. Нашиот Уставен суд, ако го споредувате со уставните судови од регионите, најмалку постапувал, да не зборуваме во заштитата на нашите слободи и права, и тоа заштитува само 4 слободи и права, значи за неколку пати помалку постапувал по предмети по кои морал да постапува, и сега што викате вие, најчесто се прогласувал за ненадлежен. Зошто? За да не се замери со власта. Зошто сега овој предмет го одбрал, не знам, али дека има некоја чудна спрега и во бегствата, и во толкувањата, навистина е индикативно. Мислам на последното бегство. Го споменавте преспански договор. На Мартинешовски. Да. При крај сме со... На Игор Спасов, мислите? На Игор Спасов, мислам, да. При крај сме со емисијата, го спомнавте преспанскиот договор. Да. На портите сме, како тоа го велиме ние на НАТО, очекуваме за неколку недели, месец-два, да станеме полноправни членки. Така. Не добивме датум во октомври за почеток на преговори со Европската Унија, се надеваме дека тоа ќе се случи на пролет. Тоа сакале или не да
да признаеме, во најголем дел поради токму преспанскиот договор. Во меѓувреме гледаме Грција дека дојде Мицотакис таму, не го оспорува договорот, но почна самиот некоја кампања за заштита на брендот Македонија, Македонија да грејат. Шокантна. Иако се уште нема договор во таа комисија што треба да ги уреди тие работи. Што да правиме ние со тој договор сега во овакви услови? Па видете, професорот Венизелос ни кажа, мој колега, тој самиот кажа, дека има делови во договорот, како оној дел кој што се однесува на внатрешната употреба на името, кои се врзуваат за отварањето на поглавијата. Значи, тие не се отворени. Ова што велите, се уште во Грција се стои Скопје. Ако ни таа призма гледате на она што може би изгледа бенигно, типот на Great Land, Great Wine и Македонија The Great, тогаш загрижени сте. Зошто? Бидејќи основното образложение на Грција зошто бара промена на името беше опасноста од иредентизам. Извинете, за мене ова иредентизам. Кога имате Македонија The Great, во неја е све. И она централно, западна и источно, ама и ова северно. Тоа јас... Треба да реагираме некако? Него... Требаше, да. Требаше да реагираме. Она што во врска со преспанскиот договор, еве и за оние кои што застанаа зад него, мене ме буни. Е повторно незнаењето. Видете, морало да се предвидат клаузули во тој договор, што кога ќе се активира, односно, што кога ќе се спроведува. Тврде дека предпоставувам не било можно, не било дека... Тоа, да. Аве, да. Молам, секогаш е можно. Значи, не било опција на маса ако... во преговорите, да? Па, видите, тврде дека направили се. Треба вие да ја ставите, но сите знаеме дека ниту македонските експерти, ниту грчките експерти не го пишуваа тоа, меѓутоа требеше да го земат советниците нивни ова во предвид. Зошто ние не знаеме што ќе се случува понатаму. Вие мора да имате гаранции некакви. Никаква гаранција ние не бараме. Значи, уште тамо стои Скопје, а ние со полна пареа го спроведуваме договорот. Во секој договор, како што спомена реков мојот колега Венизелос, се предвидува под кои услови. Впрочем, често пати деновиве го цитираме господинот Кнаус. Тоа е особата, ако се сеќавате, личноста која се грижи за стабилноста, која што зборуваше дека може би стапувањето во сила на еден договор треба да се врзе за членството наше, а ние ништо не предвидовме. Така што, затоа ни вели господинот Хил. Мицкоски, ако има 80 пратеници и двотретинско мнозинство, ќе направи некакви измени на уставот и на договор? Прво сам не може да направи, бидејќи, значи, имате право за вакво нешто е потребно квалификувано мнозинство. Видете, никој не може, иако во тој договор има една клаузула дека е неменлив, дека е вечен. Ама тоа не држи. Од Жан-Жак Русо преку Джеферсон до колегата Венизелос сите велат дека секоја генерација има право на свој устав. Ако го смени едно двотретинско мнозинство овој устав и тоа на неуставен начин, врз основа на неуставен референдум, сигурно генерациите, односно секој друг таков состав има право. Но јас веќе споменав, јас сум легалист, јас сум конституционалист. Се држам до правото. И се плашам кога слушам крај на правото. Вчера имаше извонредна дискусија во Метаноја од врвен баристер англиски. Книгата му се вика Крајот на правото. Кога јас зборував за време на кампањата за потреба од идеализам, за да се припитоми малку реализмот, кој од наша страна е мазохизам, фаталистички, мене ми велеа, не го разбирам светот на тукидит. Силните го правеле тоа што можат, слабите што морат. Колегата од Британија вчера укажа дека е невозможно без право и правда
без идеализам, човештвото, па дури и во меѓународните односи, да одиме напред. Тоа ме охрабри, значи јас исто така мислам дека уставниот суд може да превземе некој чек. Ошто сте легалист, да. Тоа значи дека го почитувате договор. Мислам, јас се реков дека треба да се почитува. Да, јас кажувам, па ние велиме, ги учиме студентите, пакта сунт серванда, значи договорите треба так, да се почитуваат, но не смееме да заборавиме дека тој договор е спротивен, значи, на, кажувам, повелбата на Обединетите нации, на Конвенцијата за граѓански и политички права, која што зборува за еднаквост на договорните страни, за право, Обединети нации, не Обединети држави, на секоја нација на самоопределување, и мене никој не може, како на индивидуа, да ми нареди да го употребувам тоа име, бидејќи имам право и на самоидентификација. За крај, законот за јазици се очекува да биде исто така едно од жешките политички теми во 2020 година, доколку особено тој нацрт забелешки што се појави од Венецијанската комисија станат и официјални. Мислите ли дека е можна промена нешто во тој закон и таму треба да интервува мнозинство? Заев вели дека ќе ги прифатат забелешките, но веројатно ќе треба и албанските партии. Видете да ви кажам нешто. Оваа власт веднаш требаше да постапи по мислењето на Венецијанската комисија. Точно е дека Венецијанската комисија е орган на Советот на Европа, но со силата на знаењето и на угледот, таа има големо влијание. Имено, ние слушавме дека бил даден, ако се сеќавате, законот за употреба на јазиците на Венецијанската комисија, така? Едно време. Ништо од тоа не битна. Значи, ако го поднесеа законот тогаш, ќе се видеше дека не сме биле ние кои ја критикувавме и постапката, и решенијата националистиот, и сега дали се моите колеги од Венецијанската комисија, македонски националисти, не се. Тие се европски легалисти. Од чинот на поднесувањето на тој закон по скратена постапка на што се укажува во решенијата, па до содржината внатре, се е спорно. Може би некој во судот редовен директно ќе го примени уставот, от јас одговорно тврдам дека тоа што го пишува во амандманот 5 не е тоа што е напишано во законот. Значи, да не говорам за судските процедури, до каков проблем може и тамо да се доведе. Дури и во судот во Луксембург, судот на правдата во Луксембург, дури и во судот, значи, што се случува? Ако почне постапката на еден јазик, завршува на тој јазик. Замислите вие да имате два записници, три записници на различен јазик. Да, тоа беше едно од главните забелешки. Тоа прашање дали ќе се создаде атмосфера да се направи. Не знам атмосфера. Атмосферата треба да биде, како вели во Венецијанската комисија, како се вика во извештајот, како пишува, дека не сме ние уставен суд, но уставниот суд треба да ги оцени овие решенија. А веројатно треба без триумфализам од ниту една страна, треба едноставно со ладни тука триумфализам да. Кај законот и правдата се знае што е. Ние слушаме многу чудни изјави од типот зошто Венецијанската комисија го читала и оценувала целиот закон, а се не само двата члена. Што сака може да чита? Не само двата члена, освен тоа, не мора само владата или парламентот да поднесе, може во Венецијанската комисија да дојде предлогот и од генералниот секретар на Советот на Европа, може од парламентарното собрание. Значи, ние мораме да се научиме дека таму не седат венецијански трговци, туку врвни правници, и дека ако сакаме да се европеизираме, дека мора да водиме сметка за правните мислења. Професор, ќе ви благодарам многу што бевте наш гостин. И јас ви благодарам на поканата. Почитувани гледачи, тоа беше уште едно издание на Само интервју. Останете со програмата на Канал 5.